Во едно од овие бараки Кочанчанец во два наврати блудничил врз сограѓанин со Даунов синдром. Грозоморниот чин што ја шокира кочанската јавност го открило и пријавила во полиција мајката на злостовуваниот син. Според ЈЈ, извршителот на ова гнасно дело Кочанчанецот РА на 18 и 3 дена подоцна на 21 овој месец, во вечерните часови ја намамил во наводници својата жртва, заедно да влезат во бараката и притоа обидувајќи го да се соблече. Не чекајки, 57-годишниот Кочанчанец го извршил монструозниот чин. Вообичаеното однесување на синот бил сомнителен за 67-годишната жена и по краток разговор со него ја дознала потресната вистина за она што му се случило. Подоснежниот лекарски преглед во Кочанската болница само ја потврдил суровата вистина на 37-годишниот ЈЈ. Ова се првичните јавно објавени сознанија од страна на надлежните истражни органи. Оттаму вело дека случајот не е затворен и се уште се работи на него. Инаку за илустрација, ова е втор случај на сторител кој што извршил полов напад врз лице со пречки во менталниот развој во првите 11 месеци од оваа година.